Утринава, 30 јануари, во периодот од 4 до 8 часот, полициски службеници од Бирото за јавна безбедност при Министерството за внатрешни работи, во координација со Државен пазарен инспекторат, спроведе акциска контрола на подрачјето на целата држава со цел санкционирање на кривични дела и прекршоци од Законот за оружје, Законот за ловство, Кривичниот законик и други. Во рамки на контролата утврдени се шест кривични дела, од кои пет по член 396 од Кривичниот законик за недозволено изработување, држење и тргување со оружје или распрскувачки материи и една по член 215 од Кривичниот законик за неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурсори. Констатирани се и 23 прекршоци, од кои 17 по Законот за оружјето и Законот за ловство, додека шест прекршоци се однесуваат на други закони. Исконтролирани се 160 локации на подрачјето на сите сектори за внатрешни работи, приведени се 10 лица, а лишени од слобода се пет лица кои не ги почитувале горе наведените законски одредби. Воедно, при контролата одземени се 18 парчиња оружје и 111 парчиња амуниција. Против сите лица кои сториле прекршок или кривично дело, по документирање на случаите ќе биде поднесена соодветна пријава.